Оваа сезона е при крајот на летото. Како ја оценувате, колку сте задоволни од посетеноста и од услугата што им ја пружавте нели на сите они кои доаѓа на оваа плажа? Се надевам дека гостите присутни од странство и гостите присутни од Македонија, како објект Connect Beach е на високо ниво. Услугата се потрудивме да биде солидна. Се надаваме дека со текот на годините ќе се надградваме, ќе се усовршуваме во работата. Многу сум задоволен, голем број на странци кои си го вратија сеќавањето како било порано во Преспа, ние само го обогатихме со пошироки и поголема содржина. Connect Beach заврши успешно сезоната 2016 година, ние сме презадоволни благодарение на гостите, оти без нив не може да се направи една добра и прекрасна богата сезона, но тука не застанува работата. Connect Beach понатаму ќе работи преку цела година, значи ресторанот на Connect Beach ќе работи преку цела година. Камник во Скопје е единствената кафана во Македонија што регуларно има документација за продажба и пласирање, послужување на дивото месо во Македонија. Друга кафана не постои. Сакаме да видиме вториот камник во Македонија. Единствените милиони во регионот. Кажи ми како реагирате кога ги читате написите во медиумите, Србија споредува со Сантропе или со други светски туристички места, меѓутоа и странците, односно они наши селеници кои овде кафеа, вела дека плажите се исти како Австралија, дури може би подобри. Тоа ви годеше сигурно. Ни годеше сигурно, благодариме за убавите зборови, благодариме и за критиките. Тие критики се добре дојдени за ние да сека година да видиме се подобри и подобри. И вела Connect му ги зеде гостите на Охрид. Не е баш така му ги зеде Охрид. Гостите секој објект, секоја плажа, секој стилски објект има свој гости. Гостите не може никој на никој да му земи. Значи секој си има одредена клиентела, добивката и успехот во цела работа е доколку се посветиш максимално на бизнисот и самиот е награда. А како собственик, односно како бизнисмен со вакви условно речено дампинг цени под 100 денари за лежалка и плюс тоа пијачка, рентабилно се работи? Рентабилно. Се работи рентабилно во одредени граници. Треба да знаеш за секоја работа колку е, која е граница, колку е тоа доста. Никогаш нема крај, но за Македонија и македонскиот туризам мислам дека треба да имаме некој одреден лимит за да можат сите да живеат во него. Една од незабелешките туку желбите на туристите беше да има и место каде што ќе може да преноќеваат. Тоа претпоставам за следната година. Да, значи преноќевањето е желба на Connect, желба на Ресен, желба на општината. Сакаме ние тоа да го постигнеме, ќе се потрудиме. Не обеќаваме, но ќе се потрудиме, но за година обеќаваме дека сакаме да направиме олимписки базен, сакаме да направиме мал базен за децата, да збогатиме игри за младите и игри во вода. Сето тоа ќе го доловиме за лето 2017. Благодарам за интервјуто, се гледаме следната сезона. Благодарам вас, благодарам за Тера телевизија, за успешната соработка и сезона. Големиот труд што го вложивте за рейтингот на Connect Beach да стигне на тоа ниво, заедно што направивме тој успех.